Значи, со доизградба на патот, кој што веќе еден дел е завршен и пуштен во употреба од претходната влада, се овозможи подобар транспорт на патниците, на граѓаните кои што секојдневно го користат тој пат, доколку со овие средства, со овие барани средства што се бараат, се заврши тој пат да го поврзува и населеното место Куклиш со Сачево и Дабиле, би се овозможило растеретување на самото населено место Куклиш, но и како на градот Струмица. Значи, со тоа не само во време и со економски бенефит, тука ќе бидат, во полза ќе биде и на сите транспортни патнички возила кои што доаѓаат од Република Грција спрема Република Бугарија. Очигледно е дека општината, предводена од најуспешниот градоначалник Заев, за 12 години немаше можност тоа да го направи, а сега како премиер очекувам тоа да биде изгласено и усвоено и пак ќе повторам, значи со овој патен правец се поврзува и Република Грција со Република Бугарија. Се овозможува, значи, и учениците од населеното место Куклиш безбедно да се враќаат од училиште. Сега, значи, сите транспортни возила, натоварени камиони, патнички возила минуваат низ сред училиште. Не само да се скрати, значи, и покрај безбедноста, значи, на децата, на пешаците, ќе се скрати во време и за патничките возила. Ова е навистина неопходно и што побрзо се реши овој проблем, толку ќе бидат задоволни не само граѓаните на овие три населени места, туку и сите граѓани на општина Струмица, но и сите кои транзитираат кон Република Бугарија. Ви благодарам. Благодарам.